Извалка, види се како си, си от си валкан от земја. А кој си ти? Со кого имам чест ако смеам да прашам? На мојата облека убаво си пишува. Чипс, а ти си тотален анонимус и многу си валкан. Тргни се подалеко од мене. Да, ти си Чипс. Не сум неписмен, уште утрова прочитав кога те ставија врз мене. Но жално е што не знаеш кој си, чии си и откаде си. Јас добро знам кој сум, чии сум и откаде сум. Впрочем, на мене пишува се... Да, пишува, но ти не си ги познаваш родителите. Има малку повеќе почет контактот ти. Ти, мој татко, види се каков си. А и воопшто не си личен. Откаде ти, мој татко? Немој да те залажува на дворешноста. Облеката не ја прави личноста повредна. Туку она што таа го носи во себе. Јас сум твојот татко, исто како што доматата е мајка на кечапот што така гордо се перчи до тебе. Те молам за малку повеќе пристојност. Мојата мајка е витаминка Прилив. Јас имам лична карта и знам кој си. И на твојата лична карта пишува дека си доматно пире, па тоа тебе ништо не си кажува. Многу мои керки и сестри мораше да поминат низ машината за да се родиш ти. Кога ти стави адитиви, се ти избриша од сеќавањата, па сега не знаеш чии си. Што зборуваш? Сум гледала како од тебе прават салат, те мешаат со пиперката и смрдливиот кром, врзва сполеваат масло и сол и рендаат сирен. А мене ме ставаат разумеленото јадење на децата, пицата. На што би личала пицата без мене? Кога сме кај децата и нивните омилени јадења, мислам дека ќе се согласите дека мене ме сакаат најмногу. Доволно е да ги погледните корпите во училниците. А мене ме заборави? Не може да се замисли ни една прошетка без мене. Ме пијат и во автобус, во кино и на час дури, а за одморите ме ги часовите да не зборуваме. Тоа што вас да јадат децата најмногу, не ви дава за право да се правите важни, зашто деревци и врапците знаат дека брзата храна е нездрава. Без мене не може да се замисли ни една салата, а ме ставаат и во запршката на секоја манџа. Колку и да ви изгледа чудно, јас сум најдобриот антиоксиданс. Лекувам од настинки, срцеви заболувања, диабетис, остеопороза, а оние што ме јадаат почесто, ги штитам и од рак. На овие простори сум најстар. Паметам кога ве донесе од Америка сите вас, компирот, доматата, пиперката, гравот, ченката. Ти на вистина си овде најстар и се дружи со секого од нас, но затоа јас сум најгранлив. Каде и да влезеш, во петок на трапезата ќе ме најдеш мен. Ме сакаат и старите, и младите, и децата. А плюс тоа сум музикарен. Кога има граф, нема гладни. Затоа пак мене ме има најчест, ако не сум пажен, ќе сум варен. Или како пире, а некогаш и како салата заедно со кромит. Или со мелено месо и кромит како мусака. А некогаш ме става и во пепелто од огништото и ме јаде ја печен. Речи си не поминува ден без мене. На што би личела македонската кујна ако не бевме јас и мои весеси? Не има бели, црвени, зелени, везени, благи и лупи. Не јадат пржени, печени, сушени и варени. А посебно сме убави, наполнети со ориз и мелено месо, наредени како риби во тава. Прсти да излижеш. А македонската зимница не може да се замисли без нас. Први не печат, не лупат, не мелат и на крајот не пржат со масло во голема тава. Со македонскиот тајвар секоја домакинка се гордее. Од нас праваат и лутека, а не сакаат и кисели. Руската салата не може да се замисли без нас, а и гравот е повкусен со везена пиперка. Таа отвара апетит и е здрава за срцето. Уф, не можам да ве слушам. Кој од кого поважен? Само се фалите. Другари, имам еден предлог. Ајде сите да скокнеме во тавата, да си поиграме, да се измешаме. Да, но нека дојде и брат Билукот. Без него ни на турлитава не е интересна, а плюс тоа, тој е најздрав од сите нас.